Добро вечер. Вести на Канал 5, во нив ќе гледате. Грција и Бугарија ветуваа, но првите вакцини Македонија ќе ги добие од Србија. Ова е сериозен чин на пријателство. Филипче најавува дека може да стигнат уште утре. Фриждерите кои што ги најававме од донација се пристигнати, завршуваат административните постапки околу царинењето. Надлежните молчат, соседите сведочат. 16-годишната скопјанка била во заложеништво од мајка си уште од летото. Идено последен пат ноември месец на тераса, али тој ден она фрлаше се од станот. За неколку години Македонија би можела да стане членка на Европската економска зона. За условите и бенефициите, ексклузивно интервју со иницијаторот Гералд Кнаус. There are no more visible borders between your country and the EU. Од четврток рестораните и кафулињата ќе работат до 21, а можно е и до 23 часот. Владата во последни консултации за новиот пакет помош. Русија глува за апелите на ЕУ и САД. Ден по апсењето одреден 30-дневен притвор за Навални. Поэтому не бойтесь, выходите на улицы. Ветуваа Грција и Бугарија, но прва соседна земја што ќе одвои дел од вакцините за Македонија ќе биде Србија. Станува збор за 8000 вакцини од Pfizer, а Веста утрово во телефонски разговор на премиерот Заев му ја соопштил српскиот претседател Вучич. Со деталите за оваа информација Сања Трајковска-Ставров. Македонија од Србија ќе добие 8000 дози Pfizer вакцини, по 2 за 4000 граѓани. Ама нема да бидат донација, туку ќе си ги платиме по набавна цена, вели премиерот Зоран Заев. Според него, не се исклучува можноста Србија да ни отстапи дел од вакцините од другите производители, што веќе ги има набавено. Сакам од името на целиот македонски народ да изразам благодарноста до претседателот на Србија Александар Вучич, до владата српска, до српскиот народ. Ова е сериозен чин на пријателство. Тој ги изусти зборовите дека сакаме и да го донираме тоа. Сме благодарни на таквиот чин, секако ние сме земја, имаме пари и ќе се оплатиме, па после тоа од негова страна беше потврдено дека ќе ги дадат по набавните цени, секако кој што Србија ги има набавено вакцините. Министерот за здравство Винко Филипче во гостувањето во Вестите во 15 часот рече дека постои можност техничките детали да бидат завршени уште утре. Се слушнав и со мојот колега Лончар. Започнавме да разговараме за техничките детали во однос на документацијата, точното време кога ќе пристигна. Најавата е за сега дека има шанси тоа да се случи и утре, меѓутоа ќе видиме како денеска ќе течат овие разговори и тие административни постапки во однос на самиот транспорт, приемот, пречекувањето на вакцините. Станува збор за Pfizerovата вакцина, која што практично единствената заедно со Модерна, која што ги има сите потребни сертификати од најголемите регулатори европски, американски, тоа се ЕМА и FDA. Вакцините на Pfizer мора да се чуваат на многу ниски температури. Освен двата фрижидера од клиниката за трансфузиологија, уште 2 донација од Американската фондација веќе пристигна, вели Филипче. Фриждерите кои што ги најававме од донација се пристигнати, завршуваат административните постапки околу царинењето. Меѓутоа и сега во овој момент можеме да сместиме вакцини во постојните фриждери кои што ги имавме за друга намена во дел од лабораториите на Институтот за трансфузиологија, кои што се фриждери кои функционираат на температура од -70, целосно спремни да ги примат вакцините. Освен Србија, помош за да одделат од нивните вакцини и да ни ги донираат или да ни ги препродадат, понудија Бугарија, Грција, Полска и Австрија. Ова досега не се случи бидејќи членките на Европската унија добија помала количина на вакцини од предвидената, објаснуваат здравствените власти. Во регионот, освен Македонија, вакцина против коронавирусот се уште немаат Црна Гора, Босна и Херцеговина и Косово. Уште 13 луѓе загубија битката со COVID-19 во последните 24 часа. 5 од починатите се од Скопје, а 3 се од Струга. 2 од Велес и по 1 пациент од Кратово, Крушево и Демиркапија. Сите пациенти се починати во болнички услови, информираше Министерството за здравство. Регистрирани се нови 63 случаи на COVID-19 од направени 529 тестирања.
Во Скопје 42, во Куманово 3, по 2 во Тетово, Прилеп, Пробиштип, Велес и Струмица и по 1 нов случај во Гостивар, Штип, Битола, Охрид, Кавадарци, Неготино, Виница и Крушево. Вкупниот број на ковид диагностицирани во земјава од почетокот на епидемијата е 88.992, починати се 2715 лица, активни случаи 12.500. Втор ден по шокирачките информации за заложништвото во кое мајка држала 16-годишна ќерка во стан во Скопје. Нема детали за случајот. Надлежните велат дека постапуваат, но додека трае истрагата не можат да споделуваат информации. Соседите со кои разговаравме денеска уште од летото забележале дека нешто не е во ред. Сторијата има Тамара Стојкова. Усаменоста меѓу четирите ѕида од сопствената соба со месеци биле секојдневие на 16-годишната малтретирана тинејџерка, чија мајка буквално ја држала како во затвор. Голготата на малолетничката допре дел од соседите на Атинска број 12, за кое, како што велат, слушнале од телевизија. Девојчето го немаат сретнато од минатото лето. Една од соседките за Канал раскажа дека порано често се слушала со мајката и пиеле кафе, но жената одеднаш се повлекла и не и кревала на телефон. Баш помислив, они се во друг влез на први спрат. Она имаше некои нервни расстройства, девојчето. Има најверојатно и мајката. А мајката ја сретнував. Само не ми се јавуваше, што е многу интересно. Порано ми се јавуваше. Сега ја гледам и се јавам, не ми се јавува. Друг сосед пак се посомневал дека нешто чудно се случува и самиот бил сведок на непријатна расправија во која ќерката почнала да фрла лишта од балконот, а мајката викала по неа да се смири. Видено последен пат ноември месец на тераса, али тој ден она фрлаше се од станот. Дел од соседите се изненадени од однесувањето на мајката. Други пак кои повеќе ја познавале не се зачудени бидејќи велат дека била психички нестабилна. Еден од нив ги затекнал полицајците дента кога дошле да ја ослобода девојката. Нема да отвори, она на никого не отвара. Пошто знаеме каква будала. И вика, што имаш мислење за неја? Не токму жена, што да го друго да кажеш. Тинејџерката е дете на разведени родители. Нема брат или сестра, а мајка и според сведоштвата на соседите привремено била дел од општинската администрација. Што се крие зад суровиот живот на младата девојка и како никој навреме не приметил дека нешто се случува, останува мистерија. 16-годишната девојка со денови нема излезено надвор од оваа зграда на улица Атинска. Надлежните ќе го чешлаат случајот за да откријат која била причината што мајката толку долго ја држала својата ќерка под клуч и ја малтретирала. Од Скопскиот центар за социјална работа вела дека прават се што е во нивна моќ за да го заштитат девојчето, но засега не изнесуваат повеќе детали. Мајката моментално е во психијатриската болница во Бардовци. Таа ќе одговара кривично, а девојчето ќе добие старател. Околу 400 луѓе се обиделе да си го одземат животот со труење. Лекарите загрижени. Освен лекови, посегнуваат по киселини и пестициди. Процентот на самоубиствени труења е над 90%. Лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицкоски денеска во Будимпешта оствари работна средба со премиерот на Унгарија и лидер на сестринската партија Фидес Виктор Орбан, на која опозицијската партија побарала поддршка за деблокадата на интеграцијата на Македонија во Европската Унија. Точно е дека македонската влада има огромен застој во исполнувањето на реформите, неисполнети ветувања и не докрај посветен пристап кон интеграциите. Исто како што е точно дека државата и сите нејзини граѓани не смеат да бидат заглавени поради таквата неспособност на домашната влада, но и недоволната подготвеност на сите земји членки на Унијата да подадат искрено рака на земјите аспиранти кон Европската Унија, порачал Мицкоски на средбата со Орбан. Мицкоски и подпредседателот Александар Николовски во Будимпешта имале и работен појадок со министерот за надворешни работи Петер Сијарто, на која Мицкоски истакнал дека државата не смее да преговара за своите идентитетски обележја и дека тоа не смее да биде цената за напредокот на Македонија на патот кон Европската Унија, соопшти од ВМРО-ДПМН.
Од страна на домакините беше уште еднашка реафирмирана недвосмислената поддршка за Македонија, за македонскиот народ, за граѓаните на Македонија и недвосмислената поддршка во евроинтегративниот процес да Македонија еден ден биде земја членка на Европската унија. Да напоменам дека еврокомисарот за протеширување господинот Оливер Вархеј потекнува токму од нашата сестинска партија Фидес. Ги продолживме разговорите за внатрешните случувања во рамките на ЕНП, Европската народна партија, при што заеднички се согласивме и го поздравивме изборот на новиот председател на нашата сестринска партија ЦДУ во Германија. Очекуваме плодна заедничка соработка помеѓу сестринските партии ВМРО, ДПМН, Фидеш и ЦДУ. Премиерот Заев вели дека нови политички преговори со Бугарија нема да има додека не завршат изборите таму закажани за почетокот на април, а до тогаш времето ќе се користи за унапредување на соработката на другите полиња предвидени со акцискиот план. За развојот на односите на релација Скопје-Софија конечно ќе се дебатира и во собранието. Андријана Лазова со деталите. Пратениците и јавноста ќе имаат можност да дознаат детали од акцискиот план за кој се водат разговори меѓу Македонија и Бугарија, потврди денеска премиерот Заев. По повеќе месечни прозивки од опозицијата, шефот на дипломатијата Буир Османи одговорил на поканата од председателот на Комисијата за надворешни работи Антонио Милошовски. И според договореното, најдоцна за 10 дена во собрание ќе расправаат за меѓусоседските односи. Заев вели дека политичкиот диалог со Бугарија ќе продолжи потамошните парламентарни избори. Процесот на официјални преговори заврши. Аз верувам дека следува процес на реализација на акциониот план, а веднаш после изборите во Бугарија да влеземе во разговорите и преговорите на политичките основи, затоа што секогаш пред избори навистина е нерационално или невнимателно, непродуктивно да се преговара за политички теми, но можеме да работиме на акциониот план. Инфраструктурата, спортот, образованието, информатичкото општество, не знам, туризмот и многу други обврски кои што ни се на двете страни. Опозицијската ВМРО ДПМН досега неколку пати бараше јавна дебата во собранието за преговорите со Бугарија, но дипломатите не прифаќаа со објаснување дека се работи за чувствителна тема. Османи последен пат имаше годишно реферирање пред истата комисија во декември минатата година, но опозицијата обвинуваше дека не беа откриени суштински детали. Во петок пак неофицијално ќе се расправа и за интерпелацијата на вице-премиерот Димитров. Исто така на барање на пратеничката група на ВМРО ДПМН. Според деловникот, расправата трае еден ден и треба да заврши со гласање најдоцна до полноќ. Македонија за неколку години би можела да стане членка на Европската економска зона. И тоа воопшто не е пречка еден ден да стане и полноправна членка на Европската унија. Порачува во ексклузивно интервју за Канал 5 Гералд Кнаус, авторот на идејата промовирана по ланското вето од Франција. Разговорот со Кнаус ке го емитуваме на крајот од вестите. Поранишниот директор на УБК Сашо Мијалков во своето прво сведочење во случајот Таргет Тврдина отфрли било каква вмешаност во аферата со прислушувањето. Сведочеше и екс-министерката Јанкуловска, која рече дека не знаела дека потпишува решение за уништување на опремата. Деталите за овој случај ги има Михаела Димовска. Никогаш никому, ни писмено, ни усно, сум дал наредба да изврши какво било действие во насока на следење на комуникации, тврдеше екс-директорот на УБК Сашо Мијалков во неговото прво сведочење за предметот за масовното незаконско прислушување Таргет Тврдина во кое обвинет. Мијалков кажа дека нема ниту еден доказ дека прислушувањето на илјадници броеви се вршело токму во УБК и тврдеше дека следењето на броевите многу лесно можело да се врши и надвор од управата, а за тоа бил информиран на презентација во 2014 година. Такво нешто ми беше презентирано од израелска компанија за високо софистицирана опрема, дека е можно следење на комуникација на мобилната телефонија надвор од управата преку телефонските оператори. Опремата беше составена од 3 лаптопа и една мала антена од неколку сантиметри.
сведочеше Мијалков и рече дека таа опрема потврдила дека во истиот тој момент работеле други 3 системи кои не биле на управата. Тврдеше дека никогаш не пристапил во системите за следење на комуникациите, иако можел за 9 години колку што бил директор, скоро и да не го користел службениот компјутер, ниту пак дал наредби кои броеви да се слушаат, а рече не одобрил да се уништуваат 2 системи за следење на комуникациите. Тоа било проценка на службите. Се согласувам дека ако се случат некои пропусти, директорот има одговорност, но она што ми го давате како квалификација во вашето обвинение не е соодветно. Ако требаше да поднесам таков тип на одговорност, тогаш во обвинението требаше да има друга квалификација, а тоа е несовесно работење во службата. Рече Мијалков. Пред него на рочиштето сведочеше и екс-министерката за внатрешни Гордана Јанкуловска, која исто така обвинета во овој случај. Рече дека не знаела што подпишува кога во УБК била формирана комисијата што ја уништи опремата за преслушувањето. Додаде дека комисијата и нејзините членови се должни да ги почитуваат правните стандарди и дека тие имале голема одговорност. Покрај Мијалков и Јанкуловска, во овој предмет обвинети се и бегалците Никола Бошковски и Горан Груевски и уште 7 лица од службата. Амбасадорот на Македонија во НАТО Дане Талевски ги предаде акредитивните писма на генералниот секретар на НАТО Јенс Столтенберг. Церемонијата се одржа во седиштето на НАТО согласно протоколите за заштита од коронавирусот. По церемонијата следеше состанок на амбасадорот Талевски со генералниот секретар Столтенберг. Со предавањата на акредитивните писма и официјално започнува мандатот на амбасадорот Талевски како прв постојан представник на Македонија, откако нашата држава стана 30-та полноправна членка на НАТО на 27 март 2020 година. Што ќе биде со вработените во армијата и полицијата кои нема да го поминат филтерот на НАТО и ќе останат без безбедносните сертификати? Министерот за внатрешни работи вели дека Агенцијата за национална безбедност ќе го има последниот збор, но најави дека МВР ќе продолжи да ги прочистува своите редови преку така наречениот ветинг. Михајло Видимлиски. Освен сознанијата на Агенцијата за национална безбедност, одлуката на дирекцијата и НАТО дали некој ќе добие безбедносен сертификат, зависи од проверките на МВР. Откако председателот Пендаровски откри дека двајца, меѓу кои кандидатот за македонски представник во Алијансата се одбиени, министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски вели дека од дирекцијата за безбедност на класифицирани информации и Агенцијата за национална безбедност зависи дали ќе се спроведат понатамошни проверки. Клучна улога игра Агенцијата за национална безбедност, која ги цени сите аргументи и факти, пред се и аргументи и факти како докази кои што доаѓаат и од страна на Министерството за внатрешни работи. Така да тоа е нивна надлежност, а секако дека одредени активности кои што се превземаат редовно во Министерството за внатрешни работи е еден од основата за носење на одлука дали некој лице ќе добие безбедносен сертификат или не. Чисти кадри се неопходни во безбедносниот сектор, вели Спасовски, како и во редовите на полицијата. Оттаму вели дека ќе продолжи процесот на ветинг во МВР, кој беше стопиран поради пандемијата и за време на функционирањето на техничката влада, порачувајќи дека во полициските служби нема место за оние кои имале допир со криминални активности и структури. Сега веќе ги динамизираме тие активности и ќе продолжиме понатаму со активности на така наречено прочистување во сопствените редови. Затоа што сметам дека сите оние кои што имаат допир со било какви би рекол криминални активности, структури и така натаму, не можат и не смеат да бидат дел од Министерството за внатрешни работи ако сакаме да имаме сериозна борба против организираниот криминал и корупција, така да ние ќе обстанеме максимално на овој процес. Процесот на ветинг во МВР започна пред 2 години и тоа со чешлање на вработените во УБК. Се проверуваше нивното стручно образование, интегритет, имотната состојба и евентуални криминални активности од одредени структури во МВР. А кон крајот на минатата година од Министерството посочија дека е утврдена листа со лица кои треба да заминат од МВР. А ВМРО ДПМН и денеска побара оставка од министерката Шекеринска за номинациите за воен представник на Македонија во НАТО во Брисел. Ова е блам пред НАТО и Шекеринска и Пендаровски треба да сносат одговорност. Тие двајца ја понижуваат и Македонија и Алијансата. Со самото тоа што 2,5 години немаме наш воен представник во НАТО. 4 години сте власт во државата, а се однесувате како да сте опозиција.
Јавноста мора веднаш да добие одговор на прашањата. Под 1. Дали Шекеринска знаела дека постои безбедносна пречка за лицата што ги номинирала? И ако знаела, зошто го довела во заблуда председателот на државата да дава согласност и да ја срами државата пред нашите сојузници? А неделава собранието се очекува да го изгласа и законот за попис. Власта и опозицијата остана на спротивставените мислења околу квалитетот на предложеното решение, но експертите велат дека тоа по ништо не се разликува од законите за попис во земјите од регионот. Тема на Јана Јосифовска. Повеќе од потребно е час поскоро да се донесе законот за попис, смета поранешниот прв човек на Државниот завод за статистика Дончо Герасимовски. Тој оценува дека методологијата која опозицијата ја спори е добра. Законот е донесен согласно препораките на Обединетите нации и стандардите на Евростат, а внатре се вградени сите параметри за попис. Ние сме имале како земја или Државниот завод за статистика учествувал на многу состаноци на европскиве земји во подготовките овие 3-4-5 години на пописот, каде што таму се доставуваат документи, каде што таму се дало и упатство, каде таму се дало и закон, каде таму се дават и пописни обраци или што ќе офатиме. И сите земји се усогласени меѓу нив. Во однос на една од главните забелешки на опозицијата за попишување покрај на резидентното население и на лицата кои работат во странство, екс-директорот на статистика смета дека неосновано се мешаат термините кои се влегува во вкупно население за попис. Од вкупното население се двои резидентно население, имаме различни термини. Вообичаено место на живење, постојано место на живење, привремено присутен, привремено отсутен. Вие имате лица кои што се присутни во земјава, надвор од земјава, кои што се и државјани или не се државјани. И тие ќе, ако одредените критериуми се исполнат во однос на временскиот рок кој што е даден и за тие што се надвор од земјава 12 месеци или оние што се присутни во земјата од 12 или 12 месеци, и тие ќе бидат офатени во вкупното население. Во меѓувреме, ВМРО-ДПМН не отстапува од барањето законот да биде повлечен, а до утро во речиси 1800 лица ја подпишале нивната онлайн петиција како поддршка на барањето за нов закон, за како што велат праведен попис. Доколку законот биде донесен во собранието, освен онлайн петицијата, од ВМРО-ДПМН најавија и собирање подписи во подрачните единици на Министерството за правда. Русија глува за апелите на ЕУ и САД. Ден по апсењето одреден 30-дневен притвор за Навални. Поэтому не бойтесь, выходите на улицы. Од четврток работното време на рестораните и на кафулињата најверојатно ќе се зголеми до 23 часот, најави министерот за економија Бектеши. Петтиот сет мерки за помош на граѓаните и компаниите рече дека ќе биде готов на почетокот на февруари. Деталите од Ана Торевска-Мицевски. Работата на угостителските објекти за 3 дена ќе се врати во нормала до 21 часот, а веројатно ќе има и продолжување до 23 часот, најавува министерот за економија Кришник Бектеши. Последен збор ќе има Комисијата за заразни болести, имајќи предвид ситуацијата. Бектеши очекува да им се излезе во пресрет на барањата на угостителите. Продолжување на работното време најверојатно ќе има од 21 јануари, до кога ќе биде продолжението ќе зависи од предлогот што ќе го даде Комисијата за заразни болести. Имајќи во предвид ситуацијата, јас мислам дека би требало да биде негде до 23 часот. Бектеши на денешната пресконференција ги презентираше и програмите за поддршка на индустријата, занаетчиите, туризмот и домакинствата. Годинава продолжува и финансиската поддршка за граѓаните. 130.000 евра за сончеви термални колекторски системи, до 10.000 денари по домакинство, 350.000 евра за замена со ПВЦ или алуминиумски прозорци, до 20.000 денари по домакинство, 227.000 евра за набавка на печки на пелети, до 20.000 денари по домакинство, 178.000 евра за вграден уред на алтернативно гориво во возилото, до 18.000 денари по возило. Туризмот исто така и оваа година останува во фокусот на владините приоритети. Државата ќе продолжи да доделува ваучери за одмор на работниците со ниски приходи во домашните туристички капацитети. Ефектите од ваучерите за домашен туризам за граѓани со ниски приходи, кои што како мерка за поддршка на туризмот за време на пандемијата ги реализиравме минатата година, дадоа резултат.
посебно за домашните туристички капацитети. Ова година во таа насока продолжуваме преку ова мерка. Конкретно овој месец или најдоцна до првата недела од февруари, владата ќе излезе со петиот сет антикризни мерки. Министерот рече дека си уште траат консултациите со засегнатите страни, па детали не можеше да открие. Малопродажните цени на бензинот Евро Супер БС од 95 и на Евро Дизел горивото од ноќеска се зголемуваат за 1 денар по литар, додека малопродажните цени на бензинот Евро Супер БС од 98 и на екстралисното масло за домакинство за денар и пол по литар. Новата цена на Евро Супер БС од 95 октани ќе биде 63 денари, Евро Супер БС од 98 ќе се продава за 65 денари, дизел горивото за 54,5 денари. Исто толку и маслото за домакинство. Околу 400 случаи на намерно труење регистрира клиниката за токсикологија во 2020. Она што ги загрижува лекарите е што освен предозирање со лекови, луѓето често посегнуваат и по киселини и пестициди. Тема на Михаил Милошевски. 105 случаи на самоубиство биле регистрирани во 2019 година, а она што загрижува е што во текот на минатата година трендот на обиди за самоубиство е во пораст. Доктор Андон Чибишев од клиниката за токсикологија вели дека во текот на 2020 година на Скопската клиника се регистрирани алармантни 1057 труења, од кои дури 40% се со суицидни намери. Минатата година, 2020 година, имаме 40% на суицидални труења, што е прилично висок процент на труења со оваа специфична причина која што е наведена. Покрај труењата со медикаменти, она што загрижува се високите 95% на самоубиствени труења со киселини или пестициди, вели доктор Чибишев. Меѓутоа имаме специфични труења, како што се труења со корозивни супстанци, како што се киселини, бази или акутни труења со пестициди, каде што процентот на самоубиствени труења е над 95%. Според Светската здравствена организација, самоубиството е втора главна причина за смртноста кај младите. Годишно по својот живот посегнуваат околу 800.000 луѓе, а најзастапена група се лицата од 15 до 29 годишна возраст. Како чести причини се стресниот живот, насилството и малтретирањето. Во продолжение на вестиве следува најавениот разговор со Гералд Кнаус, авторот на идејата за интеграција на регионот во Европска економска зона, како меѓучекор до полноправно членство во Европската унија. Со Кнаус разговараше Јован Ѓорговски. The start of negotiations for Macedonia seems to have been postponed indefinitely. You have in the past advocated for Macedonia's entry in the European Economic Area. Do you think this is a good alternative? Well, when we presented our proposal, it was based on an assessment that the current accession process is not working. And what we've seen in the treatment, not just of North Macedonia, but also what happened to other countries already negotiating, Serbia, Montenegro, in the last year, is that the process is not working. Everybody is stuck. North Macedonia is stuck starting talks, but those who are talking are also stuck. Nothing is happening. So what we've been proposing is a way to make this process move again, to focus on a message that can get skeptics in the EU to offer something to the region that gets the region in the direction of accession. It's not an alternative to accession. It's just a different way to get there. And that is to say, forget this whole unanimity on opening chapters, set out what countries need to do to meet the criteria, set it out clearly now. This is an objective fact. You can do it, even if not all 27 countries agree. Help countries reach those objectives and tell them that if they meet conditions, the citizens of North Macedonia should enjoy the same rights as citizens of Finland enjoyed when they joined the European Economic Area, of Norway enjoyed today, which is the full freedom to move, work in the EU for goods, for services, for capital, to move freely. And that is our proposal, and I think it is not an alternative to accession, but it is a way to
get accession moving again. Do you think it will accelerate the accession to the EU? Membership in the European? Absolutely. Let me, North Macedonia has been focused very much on its own obstacles, and this is understandable. But if you look around, Turkey has been negotiating since 2005. Relations between Turkey and the EU are today worse than they've been 15 years ago. Montenegro and Serbia have been negotiating for many, many years. Serbia since 2014, Montenegro even longer. And they are stuck. What we need is a process where a reform government, and I think you have a reform majority in North Macedonia, in the parliament, in the government, can get started to improve the environmental legislation and practice, to improve the common market rules, to become part of the single market now. And to tell that government and the citizens who back these reforms that there is a goal that you can reach within 5 years. President Pendarovski expressed his readiness to accept the initiative only if it does not exclude full EU membership, as was the case with Croatia and, as you mentioned, several other countries. Is this possible? What is the mood in Brussels, in your opinion? I think President Pendarovski is absolutely right, because like others in your country, he is a convinced European and wants to see North Macedonia in the EU. It cannot be an alternative. But I call it the Finnish, or you can say the Austrian way to the EU. Finland, Austria, and Sweden negotiated to join the European Economic Area, which is, in fact, 80% of what you need to do to join the EU. When they had finished these negotiations, they were in the European Economic Area, and then almost all the work to join the EU was done. Most importantly, by that time, the political mood in Europe had shifted. The French, who used to be skeptical, said, okay, we can accept the Finns and the Austrians. And 1 year later, they were in the EU. Because once you are in the European Economic Area, if you've done all these reforms, if you've convinced the Europeans, the prejudice about Western Balkan countries disappears, because they will see that 80% of the work is done. And then you have much stronger arguments to join. It's not an alternative. It must never be an alternative. It is, in fact, a concrete interim step that is attractive to citizens and allows reform governments not to be slowed down. Very little is known in Macedonia about the European Economic Area. What criteria should a country meet before to become a member? Should we apply in some way or receive an invitation? How is the process? Well, what we think is that the EU needs to now make clear that if everything that a country needs to reform to be fully part of the four freedoms of people, capital, services, and goods, that there are no more visible borders between your country and the EU. Everything that needs to be reformed to get to that stage, the EU needs to set it out. These are the things Norway had to adopt. So we know what they are, and we describe it in our reports. At the same time, you need the rule of law. You cannot join the single market without having reliable, independent courts, prosecutors, human rights. How long would this process take? Several years? Well, it depends very much on what position you start from. And here, the very interesting fact is that according to the Commission's own objective analysis, North Macedonia today meets the EU acquis as much as Serbia and Montenegro. Even without negotiations, you're at the same stage as the two frontrunners. If you have a government that is committed, as it was in the last 2 years, to carry out these reforms, if you have a society that backs it, if you have academics, think tanks, businesses, interest groups that see this as credible, you can meet those conditions within a few years. If you have a parliament with such a consensus, this could be achieved in a few years' time. Now, we still need to convince the EU, but what I found in the last 2 years is that if you ask for this now, if your government with its credibility asks for this and says, test us, give us the chance, it's a race, let us run. We prove to you
that your skepticism is not justified. I have the sense that even in capitals like Paris and The Hague, it will be accepted. Macedonia has changed its name for the European perspective. Has the credibility of the Union been damaged by the latest veto? And can we still believe that full membership is possible, because Macedonia has so far faced vetoes from Greece, France, Bulgaria? Well, the European Union is a human creation, and Europeans are, and you certainly know that better than anybody, they're not angels. And the EU is like a bazaar where 27 member states bargain, and some of them come to the bazaar on occasion a bit moody or drunk or in a bad mood, and not always most constructive. And then you have to negotiate, and all have to agree. You know, it's not easy, but this thing is still better than being outside, which is why it's attractive to join. Can you trust the EU? Well, I would not ask it like this. I would say, can you trust yourself that the argument for you to be inside that club can be presented to the others as being in their interest? Do you have a strong case where you can say it's in your French, Dutch, German, Bulgarian interest that we are in? And I think you can. You can make a case. And the record is that when a process starts and is credible and countries make reforms, in the end, they were always able to join. I mean, the Union did expand from an initial small group of 6 countries to 27. So I wouldn't ask whether you can trust the EU. Governments will change many times in all member states until even in the next 6 years. I would say, can you trust yourself? But the process needs to be fair. And it needs to be credible. And the goal towards which you work needs to be within reach. It cannot be a goal for 20 years or 15 years from now. That's not a motivation. You have lived in Bulgaria. How do you see the Bulgarian demands, and is it possible for them to change their minds? Can we expect a different attitude, a change of policy in Bulgaria after the elections in that country? Well, I would hope so. I think what we've seen in Bulgaria is very regrettable and absolutely not in Bulgaria's national interest. Bulgaria when I lived in Bulgaria, I was always praising Bulgarian politicians. This was in the early 90s, for their decision to recognize the state of Macedonia. But even then, when it came to the issue of identity, history, culture, there was a very, very broad consensus around the views which we have now seen, that somehow Macedonians are really Bulgarians. And a lot of people thought this who were not even aggressive. They just thought this is true, you know, in the way you just believe that, you know, a certain fact is true. That's what they were taught. That's what they were taught in school. That's what the books said that were sold in the bookshops. Now, in the end, it doesn't matter what Bulgarians think you are. What matters is that they have no right to tell you what you should think. And this, I'm sure, through dialogue, discussion, and a clear message that on this, Macedonians will not give up. I mean, they will not change who they are. I think there the message from your government was very clear. And the agreement you reached with Greece actually makes your position stronger, because there too, there were people in Greece who said, you should change your identity, change the name of the language. And your government always said, no, we are Macedonians, we speak Macedonian. That's it. And I think if this message comes out strongly, if Bulgaria reflects and realizes it's in its interest to have a stable and friendly neighbor, and that in the end, it doesn't matter what they think about 19th or early 20th century history, they will not change what you think, because that's not European. But I doubt, I hope it will be happening soon. Perhaps it happens this year. But if it's happening in 3 years, you don't want to waste 3 years. So eventually it will happen. Eventually, Bulgaria will realize that you can't impose something on other people, what they should think they are.
Mr. Knaus, thank you for this interview. I thank you. Ги завршуваме тука вестите, следните се во 21 часот, останете со Канал 5, имајте пријатна вечер.